Prečista, obedenje na presveta Bogorodica v hramo, na trigodišnja pozdrav, ja vedno. Yeah.
Митрополит наш Тимотей, и за Светого Христа наше братство да се помолиме на Господа. За да се освета Тобија води со силата, действото и стегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. За да им се дарува благодат за избавување преку силата, действото и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй! За да биде сатаната скоро уништена под нозете и да биде разорена секаква лукава намера, противно насочена, да се помолиме на Господа. За да не избави Господ Бог од секаков напад и искушение на противникот, и да не направи достојни за ветените блага, да се помолиме на Господа. За да се просветиме со светлината на познанието и благочестието, преку следувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господ Бог да испрати благословување Јорданово и да ги освети овие води, да се помолиме на Господа. За да биде ва вода дар за осветување, избавување од гревовите, исцеление на душата и телото, и за секаква полза, да се помолиме на Господа. За да биде ва вода приводителна во вечен живот, да се помолиме на Господа. За да се покаже како прогонување на секаков напад од видливи и невидливи непријатели, да се помолиме на Господа. За осветување на домовите и на оние што црпат и земат од неа, да се помолиме на Господа. За да биде за очистување на душите и телата, на сите што со вера црпат од неа и се причестуваат, да се помолиме на Господа. За да го чуе Господ во гласот на молитвата од нас грешните и да не помилува, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй! Боже, заштити не спаси, помилуй, запази не со Твојата благодат. Христос вистинскиот Бог наш, кој доброволно дојде во Јордан да се крсти од светиот Јован, по молитвите на нашата света владичица, по молитвите на светите славни секнови апостоли, по молитвите на сите свети, да не помилува и спаси како благ и човекољубе. Бог се јави. Истина се јави. Бог се јави. Истина се јави. Бог се јави. Истина се јави. За многу години да е. Амин. Ќе ве молам за наредната година да си направиме еден ред, односно дечињата што ќе сакаат да скокаат во вода,
да се знаете од сега, ќе ги донесете еден месец порано да го научат тропарот. За они да го испеат тропарот, па потоа да го положиме крстот во водите. Значи сите до година што ќе учествуваат да си дојдете, дојдете на почетокот во декември да се организираме. Бог се јави уште. Исте да се јави. Исте да се јави. Исте да се јави. Вода, како да вам. Вода сега можете, направите си ветке, се пукајте, пазете, нече да не падне у базир.